Високата представничка на Европската унија за надворешна и безбедносна политика во петок доаѓа во Скопје. Каја Калас ке се сретни и ќе одржи заедничка пресконференција со премиерот Мицкоски, но ќе има и набиена агенда. Со министерот Муцунски ќе го отворат првиот диалог за безбедност и одбрана помеѓу Европската унија и Македонија, што следи по склучувањето на билатералниот договор за безбедносно и одбранбено партнерство во ноември минатата година. Калас во придружба на министерот за одбрана Владо Мисајловски ќе ја посети и постојаната Балканска медицинска работна група. Во рамки на посетата на Скопје, како што најави Европската служба за надворешни работи, Калас ќе има средби со представници на младенски и студентски организации од земјава. Македонија е првпат на агендата на западно-балканската турнеја на Калас, која минатиот месец ги посети Црна Гора, Албанија и Босна и Херцеговина. Покрај во Македонија, шефицата на европската дипломатија од денеска до петок ќе ги посети и Србија и Косово. Целта на сите овие посети според најавите е да се покаже посветеноста на Европската унија на Западниот Балкан и поддршката на перспективите на земјите од регионот за членство во унијата. Калас во петокот во рамки на самитот на Европската политичка заедница во Тирана, на која присуствуваше и премиерот Мицкоски, порача дека Македонија прави добар напредок и дека не е во ред билатералните прашања да ја кочат европската интеграција на земјата. Но еден ден претходно, првиот човек на Европскиот совет Антонио Кошта од Скопје порача дека унијата нема план Б за европската интеграција на Македонија и дека без уставни измени земјата нема да напредува. Македонската влада пак и натаму останува на ставот дека уставот нема да се менува без гаранции дека тоа ќе биде последна пречка и последно барање на Софија. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.